Почитувани граѓани, со ИПАРД 2 програмата се овозможуваат европски можности за македонското земјоделство и руралниот развој. Преку мерките од ИПАРД и националните програми овозможуваме раст и развој на земјоделството, сточарството, пчеларството и руралниот развој. Корисници на бенефитите од ИПАРД 2 програмата можат да бидат физичките лица, понатаму можат да бидат правните лица, и тоа микро и мали претпријатија, како и задруги. Приоритетни сектори кои ги опфаќа оваа програма се секако алтернативното земјоделско производство, производство на прехрамбени производи, производство на непрехрамбени производи, развој на занаетчиски активности, обезбедување услуги во земјоделието, развој на услуги во земјоделството, развој на услуги за рурално население, промоција на рурален туризам, како и производство и продажба на енергија од обновливи извори на енергија. Како најприфатливи инвестиции од оваа програма може да ги издвоиме: градба и реконструкција на објекти и друг недвижен имот. Понатаму, набавка на инсталирање на нови машини поврзани со прифатлива економска активност. Набавка на наменски транспортни цистерни и приколки. Набавка на повеќегодишни дрвја и растенија. Набавка на нови машини и опрема за заштита на животната средина, како и инфраструктурно уредување на просторот. Економската одржливост на инвестицијата барателот може да ја докаже преку два проекти, и тоа проекти со технички предлог проект до 50.000 евра и понатаму со план, деловен план кој што може да изнесува за објекти, односно активности над 50.000 евра. Висината на финансиската поддршка, која што може, значи, преку оваа ИПАРД 2 програма да се реализира, е 65% од инвестиционата активност. Почитувани, најмала инвестициона активност која што може да биде покриена со оваа програма е 1500 евра, а максимален износ на оваа инвестиција може да биде до 1.000.000 евра. Почитувани, значи, почитувани граѓани, ние можеме, ние знаеме и ние сме на прав пат.